Нема да влезете вие во ЕУ, туку Унијата треба да ја примите во вашиот дом, а за тоа да се случи необходни се реформи. Европската комисија има стратегија за Западниот Балкан, но не е доволно само тоа. Потребно е да ги убедите и земите членки на ЕУ дека заслужувате датум. Ова е пораката на Евро амбасадорот Самуел Жбогар од панел дискусијата посветена на националните перспективи на крајот на Романското и во очекување на финското председателство со Советот на ЕУ која се одржава во МНР. Решението за датум треба допрва да се случи, но земјава веќе го почна патот кон Европската унија со објаснувачкиот скрининг, а тоа ќе го скрати времето кога ќе почнат преговорите за членство. Необходно е да продолжите со испорачувањето реформи, а најклучни се владењето на правото и борбата против корупцијата. Шефот на дипломатијата Димитров во бракењето рече дека земјава е кандидат за членство веќе 14 години и дека досега се изгубени цели генерации додека се решавал проблемот со Грција. Во врска со добивањето на датум во октомври истакна дека влогот е голем и за Македонија, и за ЕУ, и за регионот. Дали сме подготвени да станеме членка денеска? Не сме. Но дали сме подготвени да го почнеме патувањето на неповратна демократска трансформација со почеток на пристапните преговори сега? Апсолутно да. Вице-премиерот Бојан Османи пак рече дека Европската унија е единствената алтернатива за земјава. Нашите очекувања се јасни. Северна Македонија ќе го комплетира првиот дел од маратонот во октомври и преку одлуката на Советот на ЕУ за почеток на преговори ќе влеземе во втората, попредвидлива фаза од интеграцијата во Унијата. Османи оцени дека доколку земјава не добие датум во октомври, тоа ќе го зголеми незадоволството на сите нивоа во општеството, а ќе ги засили ретроградните влијанија кои, како што рече, од секогаш се присутни на Балканот.